Увидот во избирачкиот список е во тек. Крајниот рок до кога граѓаните на Тетовскиот регион можат да го извршат увидот е до 7 март. Во подрачната единица на Државната изборна комисија во Тетово, до сега увид имаат извршено 310 граѓани. Увидот ќе трае од 8:30 часот до 19 часот, секој работен ден и во викенди. Граѓаните при увидот може да проверат дали се запишани во избирачкиот список, дали нивните податоци се точни, дали се распоредени на соодветно избирачко место или да го дадат својот подпис за некој од независните кандидати. Доколку при увидот утврдат дека нивните податоци не се точни, дека не се запишани во избирачкиот список или не се распоредени на соодветно избирачко место, тие можат да поднесат барање до подрачното одделение на Државната изборна комисија, која со решение ќе ги исправа сите тие грешки. Во Тетово до денеска се пријавиле 310 граѓани кои се провериле во избирачкиот список и сите тие се нашле во избирачкиот список и со точни податоци. Во Брвеница 74 граѓани, во Боговиње 8 граѓани, во Желино 25 граѓани, во Јегуновци 48 и Теарце 22 граѓани. Покрај увидот во избирачкиот список во теке и собирањето подписи на независните кандидати за председателските избори. До денеска има поднесено 3 кандидатури од група избирачи или народски кажано независни кандидати. И тоа, кандидатурата на генералот Стојанче Ангелов, на професорката Билјана Ванковска-Светковска и на професорот Хисни Исмаели. Увидот е започнат од 16. февруари. Граѓаните може да проверат дали се наоѓаат во списокот и во општините Брвеница, Јегуновце, Желино, Боговиње и Терце. Според информациите од подрачното одделение на Државната изборна комисија во Гостивар, увид во избирачкиот список до сега извршиле 305 лица, а можност да дадат поддршка имаат и за 4 кандидати за председател. Според Руфат Селими во избирачкиот список за Гостиварскиот регион има 77.107 избирачи.